Исто така, многу често се случува кога поради заборавен телефон се враќаме дома да го земеме, кога гледаме во телефон поминувајќи улица, кога возиме и разговараме на мобилен телефон, кога седиме со пријателите и наместо да разговараме, гледаме во телефонот. Според едно истражување, 26% од луѓето го бараат мобилниот телефон додека разговараат на него, а и многу помалку време им треба да сватат дека го изгубиле мобилниот телефон, отколку кога ќе изгубат паричник или некоја друга вредна работа. За тоа колку сме зависни од телефоните, говори и податокот дека барем 6 часа повремено поминуваме на интернет, а само на социјалните мрежи Facebook и Instagram кликнуваме до 30 пати дневно, додека вечераме, додека сме во театар, кино или седиме со пријатели. Мобилните телефони и апликациите што ги нудат се причина и децата да не ја следат наставата на училиште, поради што наставниците имаат проблем со концентрацијата на децата на часовите. Во денешно време луѓето не можат да се откажат од мобилните телефони, но она што треба да се работи е културата на употреба на овие телефони. Психолозите велат, за да почнеме да ги менуваме навиките и да ги користиме паметните телефони само кога навистина ни се неопходни, треба првично да станеме свесни дека сме зависни од нив. Промената на навиката се случува во оној момент кога ќе станеме свесни што правиме, како се однесуваме, како реагираме и во која функција е нашето однесување. Со оглед на фактот дека наставниците секој час имаат проблем со ученици кои не ја следат наставата поради користење на паметните телефони, промената на навиките би било добро да почне да се случува во училиштата преку добро осмислени програми. Лекарите пак велат дека паметните телефони влијаат и на здравјето, па затоа се препорачува да се користат мобилните телефони што е можно пократко и да се избере модел на телефон што помалку зрачи. Светската здравствена организација советува децата помали од 2 години да не играат со мобилни телефони, а родителите да внимаваат врз децата, така што наместо повеќе време да поминуваат на мобилните телефони, ќе ги натераат да се занимаваат со други активности.